Можеме да кажеме дека вечерва Струмица е еден од главните градови на светската култура, бидејќи едно име од светско значење како Боро Драшковиќ, што вечерва се наоѓа во овој прекрасен град, значи дека таа илјадагодишна традиција на Струмица како еден простор на Балканскиот полуостров во Европа и во светот, што ги соединува големите уметнички имиња, ја продолжува својата традиција. Благодарение на прекрасното издание на Астерфест, режисерски белешки, што опфаќа поголем број текстови од големото уметничко дело на Боро Драшковиќ, ние сме сите овде собрани. Посебна благодарност до Горан Тренчовски и до Софија Тренчовска за нивното ангажирање околу ова прекрасно издание. Вечерва струмичката публика ќе биде почестена да види еден бисер од неговото филмско творештво, бидејќи Боро Драшковиќ ја обединува светската култура. Еднаш Гете има речено дека еден дух што нема поминато по улицата на светската култура не може да биде наречен светски дух и во него треба да постои светскиот бол, бол по совршенството на светот. Тие две синтези вечерва се присутни во Боро Драшковиќ, што е гостин на овој прекрасен град. Професоре, повелете. Добро вечер. За мене саки долазак у Македонију празник, а посебно у Струмицу. Да не објашњавам, немамо толико време да кажем због чега све. А посебно ми е част да допутујем у Струмицу са Јорданом Плевнешом, изузетним писцем, и посебно ми е драго да смо гости, у ствари, Струмице и мог некадашњег студента, а сада опасног конкурента у професији, Горана Тренчковског, који стварно с вама заедно претвара Струмицу у мултимедијални град. Тако да, читав дан данас ми е онако веома узбудлив и ја се извињавам због треме. Посебно сам под утиском, недавно сам читао Осмо светско чудо и напросто ме опседа та књига и овде ћу се зауставити. Најнапред би сакал да се заблагодарам за сите чинители на оваа прекрасна Тивериополска филмска вечер, која што е организирана, значи, неколку месеци однапред. Со оваа вечер, со вечерашнава промоција, практично ја најавуваме ретроспективата, односно на враќањето на творештвото на сите 12 досегашни лауреати на Астерфест. Професорот Боро Драшковиќ, знаете, беше еден од нив. Повод е публикацијата, изданието на есеи насловени како режисерски белешки. Мислам дека имаме ексклузивно издание, прв пат преведено на македонски. Опфатени се 11 книги, односно избор од 11 книги есеи на брилјантното перо на професорот Боро Драшковиќ и мислам дека покрај, нели, книжевниот аспект имаме и еден секако синеастички аспект на оваа промоција, а тоа е проекцијата на филмот Парадокс за шахот, кој што на некој начин е бисер од герданот на документаристичката школа и опусот на професорот Драшковиќ. Мислам дека го збогатуваме сиот овој дијапазон од културни настани, конкретно во филмската уметност ќе организираме во текот на целата година, во пресрет на 10-тото издание, такви тивериополски филмски вечери, портрети, средби со филмски автори, така што одлучивме со оваа прва, нели, промоција вечерва да го отвориме тој циклус и практично да го најавиме деветото издание на Астерфест, кое што ќе се одвива под мотото за деветото платно.